Прашањето на правото за регрес за годишен одмор, или популарно позната како К15, е регулирано со општиот колективен договор од областа на приватниот сектор, и во него е предвидено како услов работникот да има најмалку 6 месеци работа кај работодавачот во тековната календарска година. За толкување, односно за давање на мислење за имплементација на колективен договор, согласно истиот е предвидена комисија која што е составена од потписниците на колективниот договор, а тоа се Организацијата на работодавачи на Македонија, како и Сојузот на синдикатите на Македонија, каде што секој може да се обрати за соодветно мислење на истата, а доколку не се постапи согласно одредбите од колективниот договор, секако странката има право да побара мислење и да пријави во Државниот инспекторат за труд.